Своето патешествие низ Република Македонија ете ме донесе и во етнографско-историскиот регион Пелагонија, еден од 8 статистички региони во Република Македонија, кој опфаќа 9 општини сместена во централниот западен дел на етничка Македонија, кој со право може да се нарече лука на културата во Република Македонија, затоа што луѓето што живееле тука оставиле длабока трага на своето време низ вековите наназад, како што се и 22 населени места кои припаѓаат на општината Могила, за да ги надополнам моите досегашни сознанија за културно-историските знаменитости во оваа регија, за чиј регион устните преданија, легендите, митовите, материјалните документи, пишаните документи датираат речиси од кога настанало човештвото. Могилската општина географски му припаѓа на Пелагонискиот регион, кој зафаќа површина од околу 251 квадратни километри со вкупно 22 села и население со околу 7.000 жители, чиј административен центар се наоѓа во селото Могила. Могилската општина е поделена на две подрегии: Могилска со главно место селото Могила и Добрушевска со селото Добрушево. Како што претходно напоменавме, Могилската општина е поделена во две подрегии, така што и населените места кои ги има на број 22 се распоредени во двете претходно споменати регии, и тоа: во Добрушевската регија селата Добрушево, Мусинци, Алинци, Путурус, Мојно, Дедебалци, Црничани, Ношпал, Будаково и селото Трап, додека во Могилската регија припаѓаат селата Беранци, Лошарејца, Горна Чарлија, Долна Чарлија, Долна Српци, Ивањевци, Лозани, Новоселани, Подино, Радобор, Свето Тодори, Трновци и селото Могила. Нашето патешествие по селата заедно со мојот снимател Лука, еве дојдовме овдека во селото Добрушево. Многумина велат дека ова село е за некој Прилепско, за некој Битолско, а многумина велат дека е и према Маријовско. Дојдовме во ова село да знаеме нешто повеќе за селото Добрушево, за неговото име, за неговото обитисување и за животот на селаните. Дожио! Аре! Добро е. Што правиш овде гиранко? Тука се собираме ние младите вака, како интернет кафе и кладелница. Така работа. Што години имаш вака? Јас ка 23. 23, а? Да. Учиш или завршиш со школијата? Завршив рударски. И? Така, сега не вработа ни тука се собираме. Што има ново вака во селово? Во селото ново. Ништо сето како што било и така ќе видим, младината не вработена оваа, не. Слушај, ова да те прашам. Кажи. Кога одиме вака по селата, многу пати прашуваме како ви е организиран културно-забавниот живот на вие на младите овдека во село. Културно-забавниот живот е добро, има кафе, бар, интернет кафе, оваа се собираат децата. Имаме организирано ревија на пеача Матери, таа на 31 април. Годинава ќе се организира по 30 пат традиционално. Па повелете, дојдете. Да сте добра мисла, овој ќе дојдеме. Да. Колку вака млади луѓе сте во село вака да речеме? Па околу 100 деца има, младе што речам. 15 години до 24-25, така нешто. Овие околни села вака, одите вака, си се дружите? Околните села тука се, да речам, поживи села како Новаци, Могила и Добрушево, другите се помали села, нема ни кафичи, ништо, тука се збира децата. Преку денот вака овој што поработуваш ти, освен овдека во интернет кафето? Ништо, претежно дома со родителите, Земјоделие работиш нешто? Да. Што тоа? Па градинарство и сточарство имаме, фарма за крави. Так, и колку крави имаш? Околу 8-9, така нешто. И телина се, нас е мало големо, 5-16. Да. Друго, освен млекото, што друго рече дека произведуваш дома? Па произведуваме градинарство, пипајки, кроми, претежно. Ова да ми кажеш, дали некој вака размислуваш да го напуштиш село да замениш во градот? Па
Да ти кажам искрено да. И зошто? Па сите се трудиме да одиме понагоре, да не... Ти, момче, како се викаш? Христијан, Кој деление си? 7. Кај учиш? Во Брајче Милодилец. И денес колку часа имаше? 7. Кој час вака ти е најтежок? Математика, физика, хемија, англиски, француски? Хемија и физика. Зошто? Тешки се, не знам зашто. А што е потешко, математика, физика или мотиката да работиш по нивите? Мотиката? Аха, што сакаш да бидеш кој ќе порастиш? Доктор, професор, Пилот. пилот да бидеш, добро е. А ти како се викаш? Николче. Николче, ти кој деление си? 6. Шесто, а? Овдека во кафе интернетов доаѓаш, знаеш да работиш на овој на компјутер? Да. Што сакаш овој на вака да работиш? Ништо. Како ништо? Компјутер да играм. А ти како се викаш, момче? Валентин. Валентин, така, ти кој деление си? 6. Шесто, ти? Николче. Николче, ти кој деление си? Шесто. Шесто, а? Слушај вака едно. Дома кој ќе си појдеш и помогаш ли овој на твоите? Да. Што им помагаш? Се. Што тоа? За јадење. Добро. Ајде бидеме здравени. Ајде поздрав. Еве се ги напуштаме малце да речеме уштедиш. Ги напуштаме младите генерации овдека во село Добрушево и еве овдека ќе видиме на зборното место кај што многумина велат насред селото, кај бакалницата да видиме како живеат и постарените мештани во ова село. Добар ден. Како сте ви? Добар ден. Арни. Така, еве, Госпо, дојдовме и во вашето село да видиме како е живеачката. Иначе, Арни, добри? Па, добро. Така. Да ви кажам реално вака, ретко кога одам по селата, да, момче, ако не, ретко кога одам по селата да видам толку млади луѓе во селата како што е во ова село Добрушево. Што именува вака во селово? Нашето село е едно од подобрите села во општина Могила. Ние имаме негде околу 700 жители во село Добрушево. Овде инфраструктурно сме поврзани со прилепи со видово со асфалтни патишта. Имаме собствен водовод, телефонски линии, основно училиште кое што опфаќа и 4 други села. Така да е, по моја проценка, едно од подобрите села за живење. На она се занимаваме претежно со земјоделие, сточарство. Најмногу од земјоделието одгледуваме тутун, кој што годинава помина како помина, секој се знае. Убаво, така. Зависи кој како. Најпрвите што го предадоа помина многу полошо, за разлика после, али пазарот си го справи своето. Иначе имаме идеални услови за одгледување и на индустријска пиперка, меѓутоа проблем ни е само договарањето на производството, што досега и се случуваше да произведеме големи количини, немаше каде да го пласираме, за разлика од лани, кога се јави недостиг во Македонија, што стварно и срамота се јави недостиг на пиперка во Македонија. Иначе во главни црти тоа би било. Ајде да почнеме со ова едно. Вие како живеете? Како обичен да речем селанец се да во село? Колку што се вие работите? Па лично мојата фамилија ние работиме претежно тутун. Некаде околу 2 тона произведуваме, 2-2,5 тона годината. Годинава, како што реков, се помина. Како се помина? Колку имаше декари посејано и по која просечна цена отиде по килограм? Јас лично имав многу посејано, негде околу 26 декари, просечна цена од 210 денари ми дојде тутун. Меѓутоа, ради сушата и ради други причини, воопшто не сум задоволен од количината на тутун. Каде се го даде? Во кои откупили? Јас тутунот мој лично го дадов во Алијанса во Кавадарци, на она. И сепак спрема проценката бев задоволен како што стоја работите во прво време, меѓутоа после. Ово да ми кажеш, тие 26 декари сака да се одрасат од садење, од семе до семе. Сака ова механизација. Па
Нас не се погоди да во најлошо време не излези садењето на тутуну, кога цената на нафтата достигна и до 60-70 денари за килограм. Тука бевме премногу погодени, скапи беа репроматеријалите, ѓубривото беше многу скапо, што и сега се случува да е скапо со фрлањето на ѓубре за есенска сеидба, на есенската сеидба, на она. Меѓутоа тоа се некои работи кои што ние лично не можеме да влијаеме. Тука сепак државата треба да преземе нешто во врска со тоа, дали ќе се донесе некој нов закон барем за земјоделието да се намали цената, се дава преку на нафтата преку некој регрес или како и да било. Али тоа е тоа. Ова да ми кажеш, може ли да направиш една рачуница почнувајќи од расадот па до предавањето на неферментираниот сукун во монополот, колку пари годишно треба да вложиш и колку пари ќе заработиш и што ќе ти остане за да преживееш? Да ме видите, точно во пари не можам да ви кажам колку би излегло на крајот, пошто откупната цена варира, али можам да ви кажам дека по некоја просечна математика која што јас лично ја имам правено, негде околу 60-70% ни е расход, само 25 до 30% ни е остварена добивка од истата. И сега колку ќе биде тоа, дали ќе стигнат тие за до наредната година, тоа е многу тешко. Вака сега начело со тебе, така речено, пошто си ти одека писател, да прочитам ни село да видиме како што Повелете. Ајде ти напред, јас по тебе и ќе одиме натаму да видиме како живеат. Ќе може ли? Ајде, може. Добар ден. Добар ден, добре дојдовте. Добре, најдам неве. Председателе. Заедно со вашиот соселенец Солдеке, со Николче. Дојдеме во село да видиме како е живејачкава во село Добрушево. Како ти вака би живееш? Па живејачката е прилично добра. Луѓето се задоволни, треба да речеме. Се работи земјоделие, од тутун, пиперки, бостан и тоа се. Кој млеко, некој крави чува. Вака да ми кажеш ти колку земја имаш, што ја работиш таа земја, со што ја работиш таа земја и колку членови семејство сте во? Па вака, негде поседувам јас околу 30 декари земја, кој негде околу 10 декари пипер, индустријска пиперка работиме, другото тутун е околу 20 декари. Фамилија сне четворица, Така? четворица, пиперка негде произведуваме околу 10 до 15 тона. Оде да ми кажеш за пиперките, рече дека 15 тона Да. изводе. По која цена? Цената беше добра, цената беше првата околу 25 денари. За семенски материјал, Семенскиот материјал си го снабдуваме сами, пошто не сме сигурни од овие од аптеки де ще го дава. Може да земе семе за пиперки, да излезат крстајци. Вака ние посигурно работава наше семе, сигурно си. ова година ќе сееш ли па пипер? Да. Колку прилика вака? Па не иде околу 15 декари за пипер сметав, сме во договор со неколку фирми за откуп, само чекаме цената да ни ја кажат, која ќе биде, тие ни обавести еднаш дека ќе биде од 18 денари првата класа, 12 денари втората и за третата 8, ама не сте задоволни со таа цена, и рекоја дека Може ќе да не- се случат и корекции. корекции да има во цената. Се за тие 15 декари пипер од капија Така, сорта, колку ти треба тебе вака една рачуница, колку нафта, колку ѓубриво ќе вложиш и колку пари ќе ти остана да речеме вака една. Како е тоа по декар да речеме? По декар, па би кажал заедно вкуп, например, за 10 декари пипер би требало да се вложи околу негде до продавање околу 2000 евра. Така? Па нешто остануваат околу 3000 евра ќе останат. Меѓутоа секоја година мака се мачи со осигурувањето не да може да падне град, отиде ја на сето. Тоа е Дали до сега го осигурувавте или не? Тутуно ни беше осигуран, ама неколку години пробавме тоа осигурањето, но епте минимално се плаќа, пиперно осигуруваме и така.
Освен пипер, рече дека овај произведуваш и тутун. Тутун. Така, колку имаш тутун ова година? 15 декари. Кај го даде? Во Сокомак, басмак имам садено, се плате по 200 денари. Ама не сте задоволни со тоа, пошто и тип прилеп што беше дојде негде му дојде просек во 170-180. Годинава ќе размислиме дали пак басмакот ќе садиме. Дали си регистриран земјоделец? Да, да. Сега вака едно твое размислување, давачките кон државата за пензионско здравствено се многу и Порастија многу. Па се е многу. Некако не се исплаќа и да видиш земјоделец, пошто давачките се премногу големи. Колку овој ќе го треба да дадиш овај придонес кон државата месечно или годишно така вака? Тие се месечно така. Колку и по 50 Па со воведување на новиот принцип на пресметување на Јас сум бруто престас. плата, на бруто плата, негде давачките кои што достигнуваја околу 6000 денари, што пензионско, што инвалидско, пораснаа негде на околу 9000, што за еден земјоделец стварно и не издржува работа, пошто од една страна ние ги добиваме нашите пари, мислам да се враќаат сезонски. Ние не можеме секој месец да вложваме во државата, пошто не сме на стална плата. На оној тука треба да се промени законот, барем за земјоделските фирми, барем доколку може да оде или квартално плаќањето или пак еднаш годишно, што би било и најприфатливо за нас, пошто ние не оспаруваме приход секој месец. Ова да ми кажеш, отиде, да речеме 5.000 евра. Што се ќе купиш годината? Сака обувач, сака храна, сака што да излези, имаш фамилија, имаш семејство, што мора да одат овој на училиште. Па од се тоа мал дел сам останува, да речеме за другата година. И дали ќе остане? И дали ќе остане. Тешко да се преживеат од тие пари за цела година со 5-6 евра до 10 максимум што од тутун произведено, што од пиперка, тешко да останува пари за другата година. Вака велат старите на мовето му нема кај така? Да, да. Тука да отидеме низ село, да имаме во овие другите мала како живеат и другите луѓе кај што овој да ја видиме нивната живеачка. Ќе може ли така? Ќе може. Ај така, ајде дојме заедно така. Добар ден, домаќинке. Добар ден, Што правиш? те извакам здраво живо. О, иди ме на ручек, а? Повелете ќе свалиме и ќе ве ручаме. А така. Што правиш иначе вака? А, добра, Што именува вака овде кај во селово? сето старо. А како така? Иштеници ни Македонија, Е. владата. Слушај, вака да овај да ми кажеш, Кажи, бе. што ти вака поработуваш дома? Јас ќе работувам, тутунче садам, тропиперче, бостанче, ама со мак. Со мака ми како? Со мака Рече дека садиш бостан, колку декари вака? Не садиме многу 6 декари. 6 декари, а? Да. И чекај се вака едно, од тие 6 декари. Колку изведе ова че го бостан А лани? што ќе заеме немаше скапе бензин за да се наводнува. Да нема ни систем. Така. Колку изведе ова че го по колку кило ги продаваше бостанот? Годинава по 5 денари. Килото, а? Да, бе, Малку или многу? малку. Што се малку? 5 денари бензин, 5 денари бостан кило. Колку пари вака да речеме заработи од бостанот? Што за одвич? Како така? 100.000 дечам по ново. Така? И со тие ќе преживам цела година, четворицално не вработен никој. Кај го продаваше бостанот? На пазар Битова. Полиција годинаваше прајне, не остава полиција да продаваме, кај ќе ние, земјоделците. Аха. Освен бостан друго што рече дека работиш? Едно погонче пипер и тутунче тро. Е тоа погонче колку е вака по наши? Погонче 2 декари пипер и 10 декари тутун. Од кој ја сорта пиперот? Пиперон не знаеме ти работи по сорти. Така. Капија или како? Капија, Така, и капи, за така. Поништо се занижи. Так. Ами оваче од тутун колку имаш вака насадено? Тутунче имаме садено 10 декари. 10 декари, а? Од кој ќе завршиш вака работава? Каш. Вака овој за лахмо обед со комшиите. Кои се комшии што се Ево вели? овие со погоница тука, овие зад нас. Питам. Немаме море тука. Како се вика? Пиро, Така? Славе. Така? Слободан. Ти од кај си родом? Јас сум родена во Лопатица Прилевско. Лопатица Прилевско. Да, преселена во Мусинци, од Мусинци до Брушо Мажена. И што те наведе доиш од Ја Лопатица? така ме натредирам селата, сорет. А, така.
Си била во Лопатица вака Немам појма 20 години. 20 години. Да. Имаш таму некој од твоите? Нема никој сега. Нема никој, а? Како двор имам? Аха. И ова вака да ми кажеш да се седиш, како те зедова со свадба, со сторница? Свадба. Со свадба ме задава. И? Убаво со свадба и со коли. Јас сум зема пред 33 години. Така. Кај ти домајчинот? На мајчино таму обичам правенци. Тој не ги да го снима. Аха, Со аха. срами. И тешко ли вака да се биде домајчинка и земјоделка во села? Тешко ми како е. Во колку може ли вака да ни кажеш како ти почнува работниот ден? Кога стануваш, кога легнуваш да речеме? Јас ка станувам на сабајле од 5 сата од сега. А во лето 3, Така? за да се оди натуду. Така? Од тај си до туду се бебитуна се и дома се спрема поручик, се поручува, па се некој нижи, некој балин збира, некој набостан оди да вади, таму да наводнува. Чуваш овај нешто стока дома? Не. Само за нас. Ќе си на кокошки и 2 прасина за дома. Ами, што се вели, сака човек има и благота, лекција од потеземе. Ќе си купиме тие што чува По колку вака ти продава килото? по 150 на сирењето. А млекото? Млекото по 30. Скапо вака ли? Ами за тој што купа скапо, тој што продаја ефтино. Так, тука вака едно. Кажи. На мовето нема крај. Да. Вака да сте говориме, може една работа. Додека ние одиме да снимеме по селово. Ти петелов води да го сготвиш Да го направам. и после тоа, Ќе почекате. ако имаме време да дојме, ова ќе ќе води. Може да. Ајде, бидемо замена. Ајде. Ајде, мркај си твојата работа, ние наша. Ајде, поздрав, се најубаво. Ајде. Пријатно. Ајде, се прави. Добар ден. Кај треба со слава? Тргав. Прави на градот, Розу. А, така. Колку ви имаш? Ами имав 6, 2 продав 4. Зошто ги продала? Не се исплаќа, нема пари, нема храна и мораше да ги продам. А рече дека имаше што се имаш 4 овде. 4, да. Што го правеше овој на млекото, на селекото? Па, на млекото го дава во битолската млекара По колку да рече едно литри млеко даваше на едно млекари? по 40, по 50, зависи. А колку овој ти купува? Се денари. Во битолската од 10 до 15 динари се плаќа. За овие ти си човек кој што живееш во По село Добрушево. што друго работиш вака? Сеам пченица, јачмен, тутун. Ево да ми кажеш, освен сточарството, рече дека се занимаваш и со земјоделство, односно сееш пченица. Колку декари имаш пченица посеено, дали си задоволен од тоа што работиш и колку ова го да напишеш една рачуница, колку ќе дадеш пари за ѓубре, како одеш по која цена се продава да се купува пченицата и дали се дадат субвенции. Пченицата се продава по ниска цена. А иначе субвенции овие 2 години дава државата поштено домаќински. А сеам околу 20 декари пченица и 10 декари јачмен. Колку ќе ни треба пари да речеме за ѓубриво да фалиш? Колку вреќи ѓубриво треба? Ами ѓубрите ми треба најде околу 20 вреќи. Која цена? Тоа најде околу 1000 денари од вреќе. Скапо е ѓубрето. На овие хектари земја што имаш, ја работиш со своја механизација? Со своја механизација. Што тоа имаш? Трактор, плугови, дрљачите и работи. Колку е таа механизација стара, да речеме? Околу 30 на години. 30 години. Досега не си побарал, да речеме, вака да земиш кредит да купиш нова нешто? Не можам кредит да подигнам ради државата што лажи. А што тоа? Вика, ќе ви дајме 3000 денари аванс од државата, да се пишиш земјоделец, отвориш фирма, а со 3000 евра смагара не можеме да купам, фирма отворам. Тука е работа. Малку си 3000 евра. Ептен се малце 3000 евра. Да ми дај државата кредит за 30 години низ плата трактор, да ми дај земја 10 хектари, пој ќе не барам. Али државата не води рачун. Државата му дава земја, но оние шимат и пак димат. Оне шимат пак дима. Не одат така работи. Има ли дека во атарно на село земјиште што така стои необработено? Има. Има земјиште необработено. Од Зиг Прилеп, од Зиг Битола така стои. Од Зиг Битола, точно. Зиг Пелагонија. Никој не го работи. Никој не го работи. До сега нема овој, нема да парано си години? Имаме побарано, али по партиска линија е дел земјата.
Значи, ако си член на партија, Ако си член на партија ќе добие земја, ако не си член на партија, што сакаш биди, кој сакаш биди, не можеш да добиеш. ovo да ми кажеш, моја требаше една рачуница, колку пари ти треба да поминиш, да речеме, за една година. За една година не е околу 8.000 евра пари ми треба, па така да поминам живот за една година. И што тие пари што ќе купиш вака? Ништо колку да обстанам дома. Не можам иначе ништо да купам. Колку се на семејство дома? Дома 8 члена семејство. 8 членови. И како изгледаш вака, сака да обуваш, сака се, Тешко така со сорт. може ли да се живее во село до Брушево? Може. Може и само државата порачам поводи за народ. Ovo да ми кажеш, кое е твоето размислување до сите оние селани во градот што живеат, во градовите Македонија? Дали е добро да се вратат онаму кога се родили, кога што има парна земја, да почне да работат, ако ништо повеќе барем Аби тие да неќе да се вратат, самата држава ќе ги натера да се вратат назад. И ќе се вратат назад. Ќе прават лобито. Тој ако му се шири семејството, фамилијата, нема кај да живее, сака неќе и се врати назад. ти работиш потам некаде? Работе. Каде? Во водостопанство водова. И што те наведе во да живееш овде каде? Па фирмата е пушти под ликвидација и се врати тука. Пред колку време се врати овде? Пред 3 години. Пред 3 години, а? Пред 3 години 4 направив штала, направив куќа и така. Куќата и шталата овде околу отприлика чине. Кој е тоа? Отприлика во денешни пари вака колку 1000 евра сигурно. Поќе? Повеќе, а? Поќе околу 15.000 Тука евра. вака едно. За емисија сламата, фалиси ги оваче кај кравите, одене ти викаат, викаат старите, на момето го нема кај, така? Така. Ајде биди поздравен, а док ќе биди пода живееш, што велиш? Би требало да биди. Мора да биди. Мора да биди. Нема да оди вака со години. Па што да дойдете, Нема проблем, пак ајде, да дојдите. Нема проблем, така, ајде. Носи си едно, да. Така. Ова е Еден Петар ќе падеш и кокошкета. Ќе падеш. Од кога тутунот рано изутрина околу 4 часот ќе се набери до кај 6-7 и ќе се нанижи попладништето некаде до кај 4 часот и ќе обстои вечерта да се штави што вика, се става да се суши. Ова е таа низа полно сушена. Инаку, за една ваша информација, сушењето на тутунот зависи од временските услови. Ако е летно време, некаде за 5 дена, ако е есенско, кога ќе паднат дождовите, некаде околу 10 дена. Но меѓутоа, вика по старите, есенскиот тутун е многу поскап и квалитетен, затоа што горните берби, 4-та и 5-та, се малечки и неквалитетни, а додека првата рака подбира дибот, тоа е малце поевтин, пошто во него има и да речеме постани липчина, има песок, има малку земјичка, меѓутоа кога ќе се наса ќе се собери, пак тука ќе испали некаде околу 4 до 5 евра. Може би е скапо, ама е тешка работата. Во минатото, таман ќе дојдеше Крстовден, Полјакот и Протуѓерот, ќе свика на стрецело, ќе ги викне мештаните и ќе каже: утре е Крстовден, после Крстовден да ги соберите бабчите, ќе бидат пуштени оратите волови. Да ораат, ќе започне сеитбата есенска. Од кога ќе ги спрегнеа целгар воловите и ќе ора, ги впрегнува браните. Браната беше направена од една дрвена штица, а позади имаше трење. Таа брана и ова се вика брана. По народски кажано, ова се вика дрљача. Ова дрљача, како земјоделска механизација, служи од кога ќе се изора нивата да се истресат грудките. А можете беше интересно, јас како дете, кога ќе ораше мојот дедо кој се викаше Петре со неговиот зебро волови, ќе изораше нивата, расно ќе ја посееше, ќе го отпрегнеше плугот, ќе ја прегнеше браната од трење и ние ќе седнавме на трењето да бидиме тешки, за да се издробат грудчината, да се засепи семето и ни велеше дедо ми: ајде внучко набрана да ја посееме,
да го посееме бостано, да речеме, да има многу големи лубеници и убави тикви, ама и убави благи дињи. Стварно беа благи и дињите, и лубениците, и тиквите. Во менатото Джевгар воловите, Джевгар биволите, коњите, ралото, железниот плуг ги орале нивите. Денеска во селото ретко ќе најдете Джевгар волови, Джевгар биволи ги нема, но има современата земјоделска механизација. Ова се вика преса од марката Џон Дере. Овдека сламата кој што е од житото, ја собира. Тука има механизам кој што ја пресира. Овдека ова тракторот го влечи, а овдека некаде позади излегува бала сено. Сега, ова се вика тробразден плуг. Овој тробразден плуг служи за рилјање, така речено на ораницата. Се користи и ако нивата е оставена да биде неизорана, не угар, затребнета, со пиреј 10 години. Овој тробразден плуг ќе ја изрилја, ќе го извади коровот и после тоа ќе иде тракторот со обичниот тробразден плуг да изора ораницата, црницата, да се посее и да роди. Овој тоа е обичен плуг кој што го влечи тракторот Фергусон. Има, може да ви кажам и нешто друго. Овој понавам мат, панера. Плугот има оплата од челик, има емеш. Овој емеш што е долу се носи на ковач, се кали на оган, за да може повеќе, полесно да ја ора земјата. Ова се вика цресло. Ова цресло тоа е туцизам, кој што со помош на ова цресло израната земја полесно се превртува, за да може пласт на пласт. Плугот може да биде двобразден, тробразден, петобразден, деветобразден и еднобразден. Овој плуг може да го влечи трактор Фергусон, Сетор, исто така може да го влечи и од поновата механизација. Иначе, според овде што пишува, овој плуг го произведува фабриката Трајковиќ, а е произведен 1995 година. Стар е скоро 13 години и уште одолева на завод на времето. А овдека имаме уште една земјоделска механизација. Тоа е сеалка. Ова сеалка има 3-6 корпи, каде што многу полесно се сее житото, оттука што на времето се сееше со дисејџи и каде што земјоделецот одеше со ритм на чекорите. Еве вака малце ќе ви илустрирам. Се движеше, одеше, дисејџата беше полна со семе, ја вајчеше овој семето и така полека го отпролаше. Тука имаме уште една механизација. Ова е така наречен тутунарски плуг. Со овој плуг се ора тутунот. Додека позади имаме уште еден приклучок. Со овој приклучок се вадат компирите. Со овој тутунарски плуг се разорува редот на компирот, а овој ги влече, ги вади. Механизација. Ама, бика мештаните, од Джевгар воловите, Джевгар биволите, од коњите, од ралото, од плугот, кој што ги влечеле Джевгар воловите, биволите и коњите, нема побаво. Малку ќе заросеше. Ќе помирале овој со имањето и ќе се растрцеше овој што се вика земјиштето. Тие многу пати велат. Друго беше, кој ќе поминеше плугот со коњот и со Джевгар воловите, тие тежеа да речеме тон, ама ќе влези трактор 10-тонски, ќе пропадне, ќе извади, ќе треба време, земјата здравица да стане ораница. Во Пелагонија најмногу успева тутунот. Ова се вика бале.
бале има 5 низи. Според моја процека некаде околу ова е трета рака. Квалитетен е, малку е суп, дај го чепкам ти се рони. Во што се состои балето? 5 низи, обесени на ова кукачка. Ова сега, според моја процека, кога е суво тежи некаде околу 5 килограми. Ако веќе омекни, кој ќе падни сланата, кој ќе падни снегот, тежи до 7 килограми. Сега едно, ќе ви кажам, од 5 килограми тутун, човек, земеделецот ќе добие некаде, ако кажеме по 4 евра, тоа се 20 евра од едно бале. Па се чурајте некаде 100 балина, 500 балина, 1000 балина, сепак се пари, иако не отпоздрави малце домаќинот, отиде да си работи, сепак, иако вела дека е тежок тутунот, ова золото злато Прилепско, ама мештаните во Пелагонија и во Македонија го работат со векови. Ова е тоа бале. Еве ќе ви покажам како оврчиго изгледа една низа собрана во бале. Ова е таа низа. Со тоа што ова бале тутун е нижено машински, а на времето се нижеше со игла, едно по едно се ниже, се класифицира лисјето, се изденува на низа, расно, се сушеа и се собира на таванот. Да се гостам ја ова балево, кај што гостам домаќинот да не ми се лути, оти нема да ми се налути, да ми подвикни, нитоа ќе ме натера да берам тутун, а знам како се бери, ама пошто имам работа во селово, и ако ме викни домаќинот, нема да го одбијам, ќе му помогнам, да знаете. Добар ден! Добар ден. Добар ден, А или е работа домаќине? Ано имаш. О, на тутун. Так. Одлично. Так. Која рака домаќине? Четврта. Четврта, а? Малку ти подгорел, а? Малце кучки. Ама времето малце, а? Да. Колку нара денеска? Има 3-40. 40, а? Да. Ајде според да направиш како беше наигла на времето, а? Наигла не можеше да се нанижи цел денове. Помните ќе го наигла? Колку дека имаш на садара? Не за наигла. Па имаме некаде, Не за 25. наигла. Рече колку дека ри? 25. Уху, машала, сака аргати. Па имаше да се. Так. Како е величето ова година? Слава. Господ си озира тоа што е своето, ама другото дека ќе биде добро, а? Тоа што остана, ќе го собериме. Многу изгоре. Одека тутунот се ближи. Ова е тутун. Домаќинот рече ова е четврта рака. На времето се нижеше со игла, сега се нижи машински. По 3 сата станува на Савајо Дилево. Не да берам тутун, меѓуто да учам, што се вика зарам ди фасом овојте и кравите. Дома ќе си дојде, рачите ќе ме бе извалкани, ќе касу една лута пиперка, столчена со патличанче, матерница измешана поќе со вода, него со млеко. Убаво беше. Стварно убаво беше, да ти кажам реално. Еве малку подлизу. Ова е четврта рака. А од ова се прави ова, ќе ви кажам. Ова е цигара, ама на времето се правеше од качак. Виткан тутун. Во Холандија и сега виткаат. И да жените, ама малку манухара му ставаат, зачаток. И знае старите кој тутун е лут, кој е благ, луѓето ќе го наполнеа и на нучината ќе му раскажува приказни, како што ова мене ме кажува, што не добро.
си беше еднашка еден човек си живееше во селото Кускуталево, си беше многу богат, а нама беше голем скржавец. Како беше приказната? Ке овај оставам да ја последите во репортажата што следува во положение. Старата селска архитектура не може да се замисли без старите и тешки порти. Ова е таа стара и тешка порта, изработена од дабова штица, кој што има сурми позади, кои што се отворале на времето до кога овај ќе ја носеле жртвата. И овде ќе имало секојаш намбар број, што вика нумеро, број на куќата, број на фамилијата. Позади мене ги слушате гласовите на куќината, додека во современиот живот звончето ќе зазвони кај домаќинот, а овде кога ќе влезете во било кој ситски двор, куќината ќе му каже домаќинот, му доаѓа гостен, а според лаењето на куќината, домаќинот ќе знае дали му доаѓа чесен домаќин или домаќин кој што сака да му направи проблем, така речено. Почитувани мои, ова е само дел од моите досегашни сознанија за животот на 22 населени места кои припаѓаат на општината Могила, кој живот 6000 години зрачи на целиот нејзин простор преку бројните археолошки локалитети кои датираат уште од неолитскиот период, како дел на животниот простор на бригите, пелагонците, пајонците, линкестирите, енгалејаните, десаретите, орестите, еореидите, елимеите, ботијаците, пирејците, алмопите, мигдонците, крестонците, бисалтите, еродејците, едонисите, сите познати во Хомеровата Илијада, сите сродни по јазик македонски и култура македонска, како дел од културниот простор на древна Македонија, како дел од македонската кралска династија, на Аргијадите, како дел на Римската империја, како дел на Византија, чиј владетел со Македонија и основач на Јустијана Прима, чија наследничка е Охридската архиепископија, е императорот Јустинијан Прима, како дел од Светин Клементовата книжена школа, како дел од множеството црковни повелби житија кои датираат од 969 до 1018 година за време на владењето на синовите на македонскиот комитопула Никола, македонските комитополи Арон, Давид, Мојсе и Самоил, посебно за време на владењето на македонскиот владетел царот Самоил и на македонските владетели Иван, Владислав и Гаврило Радомир, како дел од владавината на византинскиот император Василий II, како дел од црковните записи на византинските цареви Константин Асен Тих, Михаел Девети Палеолог и Андроник II Палеолог, како дел од македонската средновековна држава предводена од македонските владетели царот Стефан Урос IV Душан Немајнич, кралот Димитрија Волкашин, кралот Марко, како дел од Отоманската империја и како дел на Република Македонија, се до денешниот од нашето современие, другите мои сознанија кои ги имам и од мештаните, од Могилската и Добрушевската подрегија, ќе имате можност да ги проследите во наредните документарни репортажи со работен наслов "Патуваме низ општина Могила".